Старата театарска зграда нема можност да се реконструира и пренамени. Стручните лица утврдиле дека објектот е во многу лоша состојба. Планот на локалната власт е овој објект да се урне и да се изгради нов објект на локацијата. Во тек е изработка на деталниот урбанистички план со кој ќе се предвиди новиот објект. Стариот објект на театарот, дефинитивно службите на општина, односно градежните инженери, да го дадоа своето мислење дека објектот не е добар за употреба, тоа значи дека ќе мора објектот да се сруши. Ние сме во тек на донесување на детален урбанистички план за овој дел од градот, каде што се вклопува и театарот, и очекуваме по донесувањето него во Советот на општина Велес, бидејќи имаме веќе маркица таму, да го понудиме на продажба. На местото каде се наоѓа стариот театар, според Чадиев, ќе се гради објект со станови и деловни простории. Сепак, не се отстапува од идејата овде да биде прилагоден и простор кој за дневни потреби ќе го користат здруженијата на лица со попречености во развојот. Ова ќе биде мешан, колективна зграда со деловен простор. Сега ние сакаме да правиме уште и некои одредени содржини таму кои што во текот на преговорите со инвеститорот ќе бидат наменети повторно за лица со посебни потреби. Пред околу 4 месеци државата и го отстапи во сопственост објектот на локалната самоуправа. Истиот се простира на површина од околу 1000 квадратни метри, а според проценките, имотот вреди околу 200.000 евра.